Стадион. Емисија за вашата вистина. Ало, добар ден. Да, јас ве слушам, мислам дека ви ме гледате. Како сте таму, добри ли сте? Па, добри сме, сите, мислам, секој по неговите задачи, сите си стопалува задачи. Живеете таму, а се нервирате за Македонија. Следите политика или не, тука, што се случува? Па, политика делумно има, мислам, луѓето, нашите луѓе се доста и обврзани со политика, си ја следат, но повеќето и не. Во моментот сме сите во една корона криза, во една криза која што пред се е здравствена криза, но здравствената криза отвори и други проблеми во општеството. Така и нашите проблеми ги отвори на јаве. Е па е вака да почнеме. Да. Граѓаните на Македонија со престој во Германија преку отворено писмо апелираат за подобрување. За подобрување на услугите во дипломатските конзуларни представништва на Македонија во Германија. Се жалат. Што друго тука пишува? Да. Само да го најдам. Се жалат дека додека потребата за точни и брзи информации е зголемена, се зголемува. Начинот на работење на дипломатско конзуларните представништва останува ист. Услугите кои ги добиваме од нив ги оценуваме како недостојни и недоволни за нас. Овие услуги се на застарено ниво и не нудат флексибилна, ефикасна и достојна услуга за нашите граѓани во Германија. Има два главни проблеми. Кажете ги, повелете. Значи, како што кажав, оваа криза ги отвори најаве проблемите и ги направи уште потешки. Односно, со здравствената криза веќе е ограничено и начинот и патувањето и не е како порано мобилноста така достапна. Со корона кризата се најмногу се болни два проблеми кои што може заедно да ги решиме институционално со нашите власти во Македонија, тоа се добивањето на патни исправи во нашите амбасади, кои што може значително да се подобри со мали инвестиции, односно со една мала технологија, исто како и во секој полициски отдел, во секоја патна служба во Македонија, да се опремат нашите амбасади со опрема, како би можеле да издават непречено патни исправи во едно разумно време на нашите луѓе тука. Значи, основно, тоа е еден од големите проблеми, еден од големите проблеми кои што многу рефлектира кај луѓето. Значи, се повеќе слушаме луѓе кои што не можат да, веќе таа цела процедура му е толку тешка што луѓето, тоа му е еден како лајт, како мотив да се откажат дури од македонското државјанство, кое што е голема трагедија за сите нас. Значи, не смееме да си дозволиме некакви нефункционалности, некакви тегоби да не одродат самите од себе си. Затоа мора сите заедно да најдеме начин да се подобруваме взаимно, тоест институциите да се подобруваат и да бидат во служба на граѓаните. Во моментот да се изваде еден пасош, значи ви се потребни околу една година. Тоест од закажувањето на термин додека дојдат мобилните екипи со еден лаптоп па да ве сликат, додека ги процедурат понатаму податоци и додека да добиете патната исправа, тоа е една година. Во една година се случуваат многу работи и никој не е во состојба да седе и да чека една година да му биде изготвен пасошот. Луѓето работат, луѓето имат фамилиарни проблеми, фамилиарни интереси и така натаму. И затоа мора издавањето на документи во нашите амбасади, по примерот на сите други амбасади, да се одвива многу по-брзо и по-едноставно. Тоа е основниот проблем. Друг проблем е не само за нас во Германија, туку и за сите, дури и за тие кои што живеат во Македонија. Немаме еден транспарентен проток на информации какви се правата на македонските граѓани по границите. Значи, корона кризата дојде наеднаш и донесе промени кои што влијаат исто така и во начинот на во мобилност, во начинот на движење. Значи, имавме преку ноќ затварање на граници и луѓе оставени по границите да не знаат што се случува и какви му се прават. Значи, мораме исто така Министерството за надворешни работи да изнајде некаков начин кој што ни предлагаме, на пример, еден контакт центар со луѓе кои што ќе работат денонокно, кои што ќе бидат обучени во тие теми, кои што ќе ги знаат информациите и кои што во секој момент ќе можат да му лиферуваат информации кои се потребни на луѓето.
Значи, не смееме да дозволиме наши луѓе да има заглавени по аеродроми за тоа што не знаеле и немало кој да му каже дали смеат да одат таму или не смеат да одат. Тоа се двете теми кои што се... Пишувате нашите конзуларни представништва во Дислдорф и Минхен не функционираат, а ниту амбасадите, односно амбасадата во Берлин. Македонците, кои што се на привремена работа таму, немаат некој статус. Германски не можеле да ја добијат амбасадата. Понатаму, има проблеми големи со гости, со истечени пасоши, на мејл и на телефон, никој не одговара од амбасадата. Точно за тоа кажав дека е потребно да се направи служба која што ги има информациите, која што ќе може компетентно и точно да ги информира граѓаните што можат да направат во посебниот момент. Се случува случаи да заглавуват луѓе по аеродроми, да останат тука луѓе поголем период од колку што е дозволен. Во цел тој период се случуваат и други проблеми, здравствени проблеми и слично. И е потребно да имаме една транспарентност и една заедничка интеракција со нашите служби, кои што своевремено ќе не транспарентно и точно ќе ги информират граѓаните што може да направат во даденот момент. Во Германија имаме минимум околу, официјално се минимум 101 луѓе, но по проценките тоа се минимум 3 пати повеќе може би. Иначе имаме огромен број на луѓе. Затоа друго нешто, Германија не е баш и некоја диаспора, јас не би сакал да ја охарактеризирам како диаспора, туку би рекол луѓе, македонци кои што живеат во близина, значи не во соседство, но е близина. Значи Германија е само на 1.5 час лет од Македонија. И тоа се луѓе кои што гравитираат и кои што постојано се на релација Македонија-Германија. Че не станува за некаква класична диаспора, туку станува за луѓе кои што се дел од нас. Тоа сме ние, тоа се нашите комши и пријатели, тоа сме сите ние заедно. Затоа е доста неопходно и мора во што најбрз рок да најдеме некакво решение како би излегле во пресрет на овие луѓе, на ова мноштво луѓе, да можат и понатаму да функционират со македонското државјанство, со македонскиот пасош во рамките на законите во Германија. Чи не смееме да дозволиме овие луѓе да се одродат од сите нас само заради наша не функционалност. Споменувате непрофесионални службеници. Дали го информиравте Министерството за надворешни работи за тие луѓе? Кој што не сака да комуницираат со вас, лошо комуницираат, некултурно? Значи, не станува збор за, може би, за непрофесионалност, туку за недоволна екипираност. Значи, имате огромен број на население, тоа се еден голем град, нешто може би колку Скопје, кој што живее во Германија, а цел тој огромен народ треба да се услужи од двајца во конзулатот во Бон, двајца во Минхен и 5 души во амбасадата во Берлин. Тоа се луѓе колку и да се професионални, сепак времето е ограничено и мора да се снајдат да во тоа работно време ги обслужат луѓето кои што имат потреба од тоа. Значи, станува збор за огромен број на луѓе, но многу малку број на администрација која што му стои на располагање. Друго, таа цела администрација е многу технички слабо екипирана. Значи, компјутерските техники и размената на податоци со Македонија, со главните служби во Македонија, е на ниво на 90-те години. Во време кога имаме беспрекорни комуникацијски можности со интернет, кога има можност да документите дури на место во Македонија да се издават во Германија, не гледаме простор зошто да останеме на тоа ниво. Додека сите други амбасади, например, издават дури и изводи, дури и разни други документи во амбасадите, сметаме дека е возможно да еден пасош може да го издадат во Германија за исто толку време колку што е потребно и во Македонија. Има амбасадор таму?
или уште не? Мислам дека има. Па, амбасадор, мислам дека има. Ние се обративме до писмо до амбасадата. Се обративме со писмо со нашата иницијатива. Од нив, знаете, од нив имаме само еден дипломатски одговор дека нашата иницијатива е проследена до надлежните служби во Министерството за надворешни работи. А во надворешни работи сте се обратиле? Имате ли повратен одговор? Се обративме исто и до Министерството за надворешни работи, оттаму имаме некакви неофицијални информации дека во моментот имат кадровски промени и се уште не се го разгледале нашиот предлог и нашата иницијатива. Од друга страна, заедно со Агенцијата за иселеништво направивме заеднички предлог мислења и предлог иницијатива врз основа на нашата иницијатива и истата ја доставивме до Министерството за надворешни работи. Така да мислам дека од секаде со сите институции направивме контакт и нашата иницијатива, нашето мислење и потребата на сите луѓе ја канализиравме институционално и сметаме дека ќе може во скоро време да најдеме некој институционално решение. Ај само да ја прашам за крај, како живеете таму со короната и Германија се затворат понеделник, расти таму бројот на заболени, бројот на починати е релативно помал во однос на пример на Соединетите Американски држави, Шведска и други држави, па и кај нас. Како се одвива животот? Или е тоа многу посилна, побогата држава? Мака што читам дека и таму имаат проблеми со болничките капацитети веќе. И покрај тоа што во изминатиот период се искористи да се набават што е возможно повеќе интензивни места, места за интензивна нега каде што би се лекувале луѓето, сепак се почнуваат да јавуваат првите болници каде што капацитетите се исполнети. Значи нема, имаме работа, имаме присутен вирус, за кој што немаме соодветни мерки и затоа најдобро е за сите да се останеме здрави отколку да го паушализираме вирусот. И затоа најдобро е сите во Македонија да не го паушализират вирусот и најдобро да си останат здрави. Во Германија исто така има криза, има голема криза, мислам, но знаете, како и со секој проблем се направи стратегија, т.е. се приоризираат кои се секторите кои што треба да останат најдолго зачувани. Се приоризира дека најдолго зачувани мора да останат училиштата отворени. Не смее држава да си дозволи генерација која што за како последица од вирусот ќе остане со помалку квалификации. Не смее училиштата да се затворат. Тоа е приоритет број 1 во Германија и треба, мислам, да биде на секаде во светот. Приоритет број 2 е економијата. Мора економијата да живее како би ја носила цела друга севкупна потреба на општеството. Затоа се оставија фирмите отворени. Повеќето од фирмите ја нудат опцијата за да се работи од дома и така голем број на луѓе работат од дома. Значи, тоа се двата сегменти кои што мора да функционират за да се издржи целата криза. Нашите луѓе, македонците тука, ние се обидуваме да се дружиме повеќе. Мораме да, значи, оваа здравствена криза мора да ни донесе поуки да бидеме повеќе емпатични со другите. Значи, од кризата научивме дека опасноста, но и помошта е во најблискиот. Значи, можеме и да се заразиме, но и да се зачуваме едни со други. Значи, мораме да останеме заедно, но да се чуваме едни со други. Затоа кризата ја искористиме во Германија со нашите луѓе да апелираме да се дружат повеќе, да си бидат од помош, да имат емпатија едни со други, затоа што не само здравствена, но некои луѓе останаа и без работа. Имаме луѓе кои што се и сами тука, значи тоа се наши деца кои што дошле на работа како студенти или кои што дошле да почнат кариера во Германија. Значи, замислете си вие да сте сам во едностранска држава, каде што се затвара, каде што има проблеми, здравствени проблеми. Значи, тоа е сепак еден предизвик и затоа мораме да се чувствуваме едни со други, да се држаме заедно, да имаме емпатија. Ме прашам само, дали се затворени рестораните, маски се носат на отворено таму или... Од предходната недела најновите мерки се... По сите анализи е увидено дека вирусот најмногу се шири во затворена просторија, каде што луѓето имат меѓусебна интеракција.
Затоа се како почет, како мерка која што е највозможна и најнеопходна, се најпрво затворени рестораните, фитнес салите и секаде таму каде што има аматерски спорт, односно луѓето каде што се собираат на во затворена просторија и каде што имаат интеракција. Маски на отворено се носи, значи со, значи како што кажа филм, една комплексна криза. Исто така, на пример, значи во една комплексна криза мора да земат сите сегменти од општеството удел. Исто така и статистиката е мора да земе удел. Мора да излезат и математичарите, да кажа и статистичарите, да кажат кои бројки треба да се следат. Исто така имаше, нели, една голема поленика кои бројки треба да се следат од вирусот. Дали треба да се следат мртвите, дали треба да се следат ново инфицираните, дали треба да се следе разликата на инфицираните помеѓу вчера и денес. Затоа се дојди дека се установи дека треба да се следе така наречениот индициен коефициент. Тоест, бројот на заболени на 100.000 луѓе. И по тој број се направи пред време, значи луѓето знаат дека кога ќе се достигне одредена бројка на заболени, знаат дека се вклучува семафор црвено, жолто, зелено, и кога ќе се надмине бројот 50 ново заболени во една недела на 100.000 луѓе, следуваат нови мерки. Во тие мерки е исто така носење маски на отворено. Значи, ако живеете во град, каде што заболените се повеќе од 50 во недела на 100.000, имате дополнителни мерки, тоест и носење маски на отворено, но на улиците кои што се прометни, каде што луѓето не можат да одржуваат расстојание помеѓу нив. Стадион. Емисија за вашата вистина.